Општина Чешиново Облешево пред новогодишните празници започна со градежни активности за изградба на хортикултурно уредување во населеното место Уларци. Градежните активности претставуваат уредување на централниот дел на Уларци, каде се работи на поплочување на простор од вкупно 35 метри квадратни, кој ќе биде уреден со зелена површина, а ќе бидат поставени и клупи за одмор, каде ќе можат жителите на ова населено место да го поминуваат своето слободно време. Според информацијата која денеска ја добивме од Катерина Постолова, портпарол на општината Чешиново Облешево, од денеска со хортикултурно уредување е започнато и во населеното место Чешиново. И овде се планира озеленување на простор и поплочување на 40 метри квадратни, како и поставување на клупи за одмор на посетителите. Со хортикултурно уредување во општина Чешиново Облешево ќе бидат опфатени и останатите населени места во општината, и тоа Соколарци, Спанчево, Бање, Жиѓанци, Борилчево, Кучичино, Теранци, Чифлик и Облешево. Овој проект е поддржан од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој со средства во висина од 1 милион и 100 илјади денари.